Вработените и учениците во Општинското основно училиште „Тошо Велков Пепето“ денеска го одбележаа патрониот празник. На спомен бистата на патронот цвеќе положија директорот на училиштето, претседателот на Советот на општина Кавадарци, делегација од локалната самоуправа и пратеничката Даниела Колева. Ученици говореа за животот и делото на Тошо Велков. Во приказната за слободата на македонскиот народ, вградена е судбината на многу млади луѓе кои се искачале на пиедесталот во историјата, во борбата за слобода и постоењето на македонската држава. Многу наши синови, борци за слободата на својот народ, ги посеале коските низ цела Македонија, не можејќи да го дочекаат изгревот на слободата. Благодарение на нив, денес нашиот народ живее слободно. Во разгарот на револуционерната борба за ослободување на својот народ се вклучил и револуционерот Тошо Велков Пепето. Во негова чест, нашето училиште го носи неговото име со кое ние се гордееме. Роден е во Кавадарци 1912 година, во ситно трговско семејство, а се школува во родниот град и во Белград. По завршувањето на средното училиште се запишува на Ветеринарниот факултет во Загреб. Поради неговата револуционерна активност, примен е во Комунистичката партија во 1937 година. Откако се здобил со звањето доктор по ветеринарни науки, доаѓа на служба во Куманово. Во текот на 1942 година, Тодор се докажува како еден од агитаторите на Народно-ослободителното движење. Исто така, учествува и во формирањето на Народно-ослободителниот одбор во Куманово. Во април 1944 година, од иницијативниот одбор за свикување на првото заседание на АСНОМ, поканет е како делегат. Во втората половина на април 1944 година заминува во партизани. Загинува на 32 години како прекален комунист, борец и револуционер. 20 мај 1944 година во местото Гавран, пред селото Владимирово. Така завршува животот на доктор Тодор Велков, достоен син на македонскиот народ. Оваа година се навршуваат 77 години од неговата трагична смрт. По повод патрониот празник беше распишан литературен конкурс на тема „Наставата воспитува и образува“. Првата награда и беше доделена на ученичката Кристина Цветкова, второ наградена Моника Чоклева, а трето место освои Ристе Камчев. На ликовниот конкурс на тема „Природата, живот, убавина, инспирација“ наградени се творбите на Бојан Минчев, Николина Бачева и Сања Серафимова. Синдикалната организација во училиштето додели јубилејни награди за 10 години работа во училиштето на Трајанка Костова, Надица Јосифова, Васка Трендафилова и Маја Василева. Беа доделени и награди за првенци на генерацијата: Стефанија Серафимова со освоени 195 бода, Менче Талева со 265 и Нина Деневска со 278 бодови. Пофалени се ученичките Сара Јованова и Јована Секуловска.